Ајде сега да ја отворам и првата тема за денеска. Она што ќе го зборуваме во продолжение е довербата на граѓаните во Агенцијата за вработување. Именно се појави едно истражување кое покажа фрапантни податоци, односно дека граѓаните не се пријавуваат во Агенцијата поради тоа што не веруваат дека таа ќе им најде работа. Еве ги деталите. Од 812 граѓани кои биле опфатени со интервјуата во државата, 55% од нив не се регистрирале во евиденцијата на невработени, а 71% од нив се долгорочно невработени или над 2 години. Сите граѓани кои не се вклучени во системот на Агенцијата за вработување имаат и ограничен пристап до сите мерки и услуги што ги нуди. Не се информирани, ниту можат активно да партиципираат на пазарот на трудот. Од 201 невработен битолченец, колку што биле интервјуирани, дури 119 лица или 59% не се пријавени во Агенцијата за вработување. Покажа истражувањето на Младинскиот центар од Битола, вклучен во проектот Активни заедници за социјални промени, финансиран од Европската унија. Во истражувањето беа вклучени 201 невработен битолченец, од нив 126 граѓани се долгорочно невработени, што покажува дека сериозен е проблемот со невработеност. Анализата покажа дека од 201 интервјуирано лице, 82 се регистрирани во Агенцијата за вработување во Битола како баратели на работа. Од нив само 18 знаат дека имаат право да користат мерки и услуги кои ги дава Агенцијата, рече Маја Ангеловска од МКЦ Битола. Тие апелираат институциите на чело со Агенцијата за вработување да ги мотивираат граѓаните да станат активни баратели на работа, да се регистрираат во евиденција за вработување, за да можат да бидат информирани и вклучени во мерките и активностите на Агенцијата. Од нашите наоди гледаме дека граѓаните не се заинтересирани да се регистрираат. Најчесто се изјаснуваат дека Агенцијата досега не им нашла работа, не веруваат дека ќе им најде и тоа им е губење време, посебно сега кога не се врзани со Фондот за здравство, вели Ангеловска. Слична е ситуацијата и на ниво на цела држава. Каков е вашиот коментар, почитувани гледачи, на оваа тема? Колку граѓаните веруваат дека Агенцијата за вработување ќе им помогне да најдат работа? Како да се мотивираат да станат активни баратели? Колку се информирани за мерките, какви мерки и услуги им нуди Агенцијата? Каква е состојбата на пазарот на труд? Кој добива поголема шанса за подобро платено работно место? Какво е вашето искуство? До сега неколку пати сме дискутирале токму за Агенцијата за вработување, особено кога имало слободни работни места и на пазарот на трудот, па нели сме слушали најразлични коментари од нашите гледачи, но сега кога ги имаме овие бројки, очекуваме и да ги слушнеме вашите размислувања во продолжение на 511-0022 и 3091-557. Ако го имаме првиот гледач, добро утро. Повелете. Добро утро. Добро утро. Агенција за вработување. Убаво да не постои. Пошто идеш, бараш едно, ти дава друго. Госпожо, госпожице, немој, вие сте млади, не го памтите позади тука, имаше апкан, имаше макази, колку лим сме виткале, колку лајсни сме правеле, ово, оно. Кажи бирото, не знам дали е жив, дедото, пошто постар човек беше. Ја, ако бев технолошки вишок, такво време беше, се отпуштивме, ја нон-стоп барав. И некна отидов барав. Дајте ми дека технолошки, а ја го имам тоа у 6 примерака. Појди од народен правобранител, управен суд, преседател. И кам гремо, што кажу словенци, од ЕУ, од Петер Андерсон Хан, од господин Ало Орев. Све подписи они провериле. Јас сум работел овоно. И ден денеска 20 години ја молам, талка ми овоно. Сегде се обжалив. Не знам што да правам. 2 пути покушавам самоубиство да правам. Цел сум у опекотини. Немам пари да идем да се долечам. Биро е сувишна работа. Толку од мене и поздрав
до господата полицајци што ми спасија по втор пут животот. А не фала на Министерството за труд и социјала. Секој ден ги менјават. По 2 дена едни, 2 дена едни. И сите се министри тамо. Што бараш више ти? Што бараш? Ајде бе. А дотични особи можда ќе искочат у пензија. Ја 20 години талкам тамо. Биро за вработување, тоа е сувишна работа. Поздрав, среќен викенд на сите мои граѓани македонци. Поздрав. Благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добро утро. Канал 5? Така е, повелете. Воопште со темата. Ајде. Јас сум родител на дете кое беше вработено кај еден приватник. Тој приватник го зема од агенцијата и затоа што имаше 27 години, зема за негови пари за 2 години да го плаќа од агенцијата, меѓутоа со услов да не плаќа он доприноси, него агенцијата. Син ми месец дена ќе земе плата, после 2 месеца не зима. После 3 месеца овој го одјавил, он не знае, иде на лекар, се разболува, лекарката му вика, па не ти се платени здравствените доприноси там. Он му се обраќа на газдата, газдата вика, па јас мислев, нема сега работа, па мислам, слушајте, не да се жалиме, не да тужиме, што сакаме да правиме, народот или работникот, како сакате, или тој што сака да се вработи, нема нити желба, нити волја после овакви работи, нели овакви случувања. Значи, релацијата газда-држава функционира, меѓутоа релацијата работник-држава не функционира. Со ништо не се заштитени вработените. Значи, со ништо, нити контрола се прави, ама ништо, ви велам. Ова е еден пример. И после 3 години, со такви муки... Затоа ви се јавувам. Имаме поднесено документи, нели, за пензија преку завод. Ете сега, завршува тоа све и ајде сега ќе поднесуваме документи за пензија. Идеме во здравство и таму ни кажува дека ние немаме социјално, нели, немаме здравството, тоа како се вика, картони. За лечење. Укинато. И сега ја идеме прашуваме, ни вика, траело тој процес, нели, додека да добие пензија, 3-4 месеца нема да имаме здравство. Каде оди оваа работа? Сега, ако имате гостин, јас би сакала и тоа да се праша. Каква е оваа работа? Како тоа ние да немаме здравство, а тој работел толку години, нели, за оваа држава, и сега вика, нели, таму е поднесени документи, сега ние ќе чекаме додека да си добие решение. Идеме у социјално, тие ни вика решението може да стигне до 31 декември. Тоа сакам да ве прашам. Значи, ова, ако е стварно така, стварно е страшна работа. 31 декември не е сега. Ви благодарам што ме сослушавте. Истина. Ви благодарам. Не знам дали ова прашање за нашиот гостин. Повеќе ми е информација за Фондот за пензиско инвалидско осигурување. Како да, ви благодарам за јавувањето. Добро утро. Имаме ли следен гледач? Добро утро. Добро утро. Повелете. Сакаме да се јавиме за агенција. Во програма сте веќе, повелете. Вака, во Кичево се јавува. Имат проблем да речеме тамо, никој не презема мерки, ако се јавуваш со информатички факултет 10 години, а тамо се водиш во бирото како некој си бизнис. И не знам, никој ништо не презема за тоа. И како не ќе бега спадите, како имат поверење да се пријавуваат.
А како што го пријавува, како средношколец, како... Не, со факултет. Не, тогаш не разбирам што е... Со факултет, да речеме, се пријавуваат 10 години, а има дипломирано на информатички факултет. А тие го водат само со бизнис. Како со бизнис, тоа не можам да го разберам. Па и ја не можев, колку го ја појдов таму, ми вика, донеси поново диплом и тие работи. Во агенцијата за вработување е за регистриран не со факултет, туку е... Тоа бизнис не го разбирам, не знам како да го... Да, имат еден факултет завршено, а се води со други факултет. Грешката нивна таа, защото све се неписмени ставени со средна школа. Добро, доколку поднесе нови документи, нема да направи промена? Нема да направат? Ќе направат промена, ама пак ги однесот и пак грешка. Ни број од диплома, ни ништо, апсолутно. Немат. И затоа бегат младите, никој не се пријава, немат поверење во нив. Треба да им се... Да проверат во агенцијава, а не тие кажуваат, да речеме за невработување, имат 10 економисти, имат толку, а уствари то ништо не е точно. Ајде, пријатно. Добро, ви благодарам за јавувањето. Ајде уште еден гледач, па накратко нешто и за тиквата, кој што, ете, веќе почнува да се појавува на зелените пазари. Добро утро. Повелете. Ало? Добро утро. Добро утро, Канал 5. Така е, повелете. А ако може да ме уклучите во програма? Веќе сте во програма, повелете. Па е да се јавува друга. Не, Ало? јас вас ве слушам, повелете. Добро, во ред. Добро утро. Добро утро. Здраво, Бубе. И здраво, Македонија. Прв пат се јавам во вашата емисија. Драго ме. И сакам да кажам за во врска со ова за невработувањето што ја давате утрово. Јас сум една од тие што 40 години се пријавува во бирото за вработување. Добро. И што се случува со мен? После 40 години, пред година дена ме барале овие за вработување едно-два пати и така бев одбиен. И ја више не се пријавувам, пошто беше староста година. Што ќе се случува со нас ние што останавме без работа? Сакам да го прашате господинот, ако имате денеска гостин, што е со нас што останавме, а 40 години се пријавивме во Заводот за вработување. Мислам, ова нема сенс за ние што останавме без работа. А дали... Ќе ве послушам. Не, само дека 40 години велите сте се пријавувале во агенцијата, сте останале без работа. Да. Јас сум барала работа, активно се пријавува во Заводот за вработување, ама ништо не се случило од тоа. Поработува вака кога ќе најдам работа по жени, сум работела, ама веќе старосни години јас се разболев каде што и немам услови нидека да барам и ни за нега, ни за ништо. А откако два пати ве побара од агенцијата, не успе... Одбиена зашто веќе бев по граница на старосни години. Како бевте одбиена поради? Поради што бев веќе во години жена. Веќе бев одбиена затоа што веќе има години. Нормално земале помлад кадар. И барав за хигиеничар да работам и така не успеав. А што се случи кога ви се јавија од агенцијата, рековте дека два пати ве побарале за да ви понудат работа? Тоа кога барале во агенцијата овие луѓево што им требало хигиеничари. Нели не испрашувале таму колку години има, потполнувавме тоа барење и наводно ќе ви известиме и ништо не ме известија. И така останам ја полнев 62 години каде што
више ми завршуваше редот за пријавување на... Ја се сложувам со сите овие што се пријавуваат дека воопште немаат сенс, поготово Агенцијата за вработување. Треба да има закони за нив тие што работат таму, тие зашто земаат плата. Ако ние не сме способни да најдеме работа, веќе сами колку пати сум барала сама, ќе бидете известени ништо од тоа. 40 години ве молам, со средно образование, само 5,5 месец што сум работела за време Југославија и тоа ми беше откупено работното место. Откупено од друго лице. Тоа веќе го знам како идат работите таму. Таму е ако имаш среќа дека некој приватњак да те приме на работа. Тоа мислам нема сенс ова што се пријавуваат и тој прв пат што се пријавува веќе ако си најде пријатели, ако си најде нешто за работа, така ќе се вработи. Ова само губење време во Агенцијата за вработување. А што ќе се случи со нас што останавме ние без работа? Јас искрено ви кажам, отидов и до владата на Република Македонија. И барам начин, социјалното те одбива, дека сопругот работи 12.000 плата, зема он со болест, исто така може 3.000 денари давам само за негови, а нема за моите потреби, каде што се разболи многу и бара помош и од градоначалникот во Чаир. Сум захвална од него што ми помогна, кажам да го спречам балем ова што ми се случува. А што ќе биде понатака, не знам, ќе барам начин. Искрено ви кажам дека има начини за ова, да се само ако знае човек да се снајде, има начини како државата да се... Ние сакаме да влеземе во Европска унија, каде што таму правата на луѓето се заштитени, кај што се родени, кај што веќе остаруваат и каде што им се помага. А зошто овдека кај нас не сум против законот и тој што има 7 години стаж, државјанин на Македонија, јас тука родена, тука остарев, тука се изборив да останам, да не идам надвор од државата, ама еве испатив цели 40 години каде што лавиринтот нигдека не ми помогна. Нигдека не ми помогна, верувајте ми. Бога дека вакви случаи како јас и без деца сум каде што немам од никого помош. Добро. Ви благодарам. Ќе поставиме прашање до гостинот доколку има можност и знаење да одговори токму на вашиот проблем. Ајде, ќе оставам информацијата, односно советот за тиквата во некој од наредните изданија на Здрава Македонија, затоа што ова е тема која што привлекува голямо внимание. Ќе пуштам уште еден гледач, па ќе го најавам гостинот. Добро утро. Добро утро. Повелете. Имам 55 години и редовно се пријавувам во бирото, 10 години. Не викна еднаш, ми викаат ќе носиш пицица со мотор. Ја нити сум возел мотор, нити знам да возам мотор, а ми викаат пици ќе возиш. И јас ја одбив работата. Мислам, сега не знам, може да работи друг, не знам, и така да сакам, а редовно пак се пријавувам, ама нема од тоа ништо. И еве, 10 години сум без работа. Пред колку време ви се јавија? Пред едно 2 години, така 3, и не прифатив, затоа што не сум... Потоа ниту еднаш не ви се јавија? Да. Измина 2-3 години? Да, и ја одбив, затоа што не сум возел мотор никој пат. Не знам да возам мотор и така. Нити имам некој документ за тоа за возење и така. Ден денеска не ми се јавија и не знам кога ќе ми се јават. Затоа они треба да гледат. Имам завршено во Ѓорче Петров, школата, гимназијата за моделар, за тоа. Они даваат други работи што нема од тоа, мислам, од свидетелствата што ги имам. И така. Добро, благодарам.
Благодарам вам за јавувањето. Ајде, пред да го најавам следниот гостин, да ја видиме животната сторија на 20-годишната Саманта, која што по загубувањето на родителите е всушност старател на своите 5 браќа и сестри, судбина која што за жал малку си поиграла со нејзе и незиното семејство. Гледаме животната сторија на Саманта. Кога ќе умре еден од сопружниците, другиот мора да се справи со голема загуба, осаменост и товар на воспитување деца. Сепак постојат и полоши судбини од опишаните. Именно ако двајцата родители умрат во краток временски период или во исто време, нивните деца се соочуваат со страшна судбина. Токму тоа е она што им се случило на децата Родригес. Именно нивната мајка Лиза Смит починала на 35 годишна возраст од карцином на матката, додека незиниот сопруг Александар Родригес починал 3 години подоцна од лимфом на 44 годишна возраст. Зад нив останале 6 деца. Најстарата од нив Саманта во тоа време имала само 17 години. Кога социјалната служба предложила посвојување, Саманта сфатила дека ниту едно од семејствата нема да посвои 6 деца, а разделбата е неприфатлива. Тогаш таа храбро ја кренала главата и се нафатила на најголемиот предизвик во животот. Одгледувала 5 браќа и сестри на возраст од 4 до 13 години. Правен старател на децата била нивната баба, но поради артритисот оваа жена не можела баш да се грижи за нив. Од 2013 година до денес, вистинската хероина на семејството Родригес е Саманта, таа е мајка, татко и постара сестра. Денес има 20 години, работи во кафуле како келнерка за да плати сметки и да го нахрани семејството. Таа сонува еден ден да заработи доволно пари за да дипломира на колеж и да плати школарина за незините сестри и браќа. Остануваме на онаа тема која што е како прва најавена актуелност во Здрава Македонија. Продолжуваме со гостин. Ова утро со нас е Дарко Антич од Сдруженијето Еманципација, солидарност и еднаквост на жените. Добро утро и добро ни дојдовте во Здрава Македонија. Се надевам дека имавте и вие можност да слушнете дел од обраќањата на нашите гледачи на проблематиката која што имаме денеска поставена, односно недовербата на граѓаните во Агенцијата за вработување. Според вашите досегашни искуства, излегоа и некои бројки од истражувањето, колку веруваат во Агенцијата за вработување? Ви благодарам на поканата. Инаку нашата организација работи во 4 општини во Македонија, во Битола, Тетово, Свети Николе и Струмица. Работи конкретно со невработени граѓани на спроведување на еден пристап кој што им овозможува всушност јакнење на капацитетите на граѓаните на начин кој што овозможува запознавање со нивните права за вработување и пристап до активните мерки и политики за вработување и дополнително нивно мобилизирање, односно организирање во смисла самостојно да си ги препознаат своите права, да ги знаат своите права и активно да ги бараат своите права од оваа институција, односно да ги бараат правата кои што им произлегуваат од овие мерки или политики за вработување. Она што е поразително е дека многу е мал бројот на граѓани кои што знаат што им следува, односно што им нуди Агенцијата за вработување, особено заради фактот што голем е бројот на граѓани, барем во овие општини каде што ние работиме, кои што не се регистрираат воопшто во Агенцијата за вработување. Поголем е бројот кои што не се регистрира отколку бројот на граѓани кои што се регистрира. Токму недовербата е причина за нерегистрирање во Агенцијата за вработување. Предпоставам дека таа недоверба доаѓа од изминатите години во еден период кога навистина агенцијата буквално, мислам, ајде така ќе бидам и директна гајле и беше за оние кои што бараа работа, па воопшто и не се трудеше нешто да им помогне на граѓаните. Дали тоа влече корени од минатото, иако нели сега во последниве години агенцијата постојано нуди некакви мерки за вработување на... Па агенцијата има оперативен план кој што го спроведува од кога постои.
значи нуди услуги, услугите и се основна надлежност на агенцијата, нуди мерки и програми кои што би требало да овозможат полесно снаоѓање, односно вклучување на граѓаните на пазарот на трудот. Во најголем процент на граѓаните од оние кои што не се регистрираат заради тоа што сметаат дека она што го нуди агенцијата не одговара на нивните реални потреби, а и нема да им помогне не им помага за вработување. Во смисла граѓаните барем во овие општини каде што ние работиме велат дека сме присуствувале на некакви обуки, не повикале на за некакво вработување, меѓутоа тоа што ни го нуди не е соодветно на тоа што нас реално ни треба, па заради тоа и нема ни потреба зашто додам јас во агенцијата и да губам време да се евидентирам, кога можам да си најдам работа на друг начин, преку директно комуницирање со работодавачите или пак најчест одговор е дека спасот го бараат луѓето надвор од државата, што е исто поразително. Ова во контекст на последниот гледач кој што се јави, кој што рече јас никогаш не сум возел мотор, меѓутоа пред 2-3 години ми се јавија и ми понудија работа да разнесувам пици со мотор. Да, има многу случаи такви. Пример, имаше една жена од Битола, која што вели дека јас имам завршено високо образование, не сум вработена повеќе од 10 години, ме повика за посредување при вработување, односно ми понудија можност да се вработам во текстилна фабрика, во конфекција, меѓутоа вели дека моите квалификации и афинитети не одговараат на тоа што ми е понудено и заради тоа била избришена од евиденцијата на Агенцијата за вработување, со тоа нема право понатаму да ги користи овие мерки, па ниту други права кои што произлегуваат од ова евидентирање. Клучно е тоа што агенцијата луѓето се пријавуваа порано во агенцијата заради тоа што од тука произлегуваше правото на здравствено осигурување. Доколку не беа регистрирани во агенцијата, немаше да добијат право на здравствено осигурување, меѓутоа сега тоа не е поврзано и заради тоа луѓето не гледаат зошто би требало да се пријавуваат. Да имаат обврска да се да одат секој месец или пак на секои 6 месеци, зависно дали се активни или пак пасивни баратели на работа. Сега оние кои што се пак активни баратели на работа и кои што на 30 дена да се пријавуваат во агенцијата, велат дека агенцијата при пријавувањето, освен што им заверува датум за наредно пријавување во картончето за пријавување, велат дека не ги информира за тоа што е тековно, кои се нивните можности, како можат тие да се вклучат во сите мерки и услуги кои што ги нуди агенцијата. И исто така важно е да се напомене дека агенцијата во најголем дел реактивно делува, односно не е проактивна, значи не комуницира проактивно со граѓаните, туку само со оние граѓани кои што доаѓаат во агенцијата. И повторно има случаи каде што не се комуницира ниту со тие граѓани. Најчесто посредува при вработување во случај да има некакво побарување. Значи, ако некој работодавец се јави во агенцијата и побара услуга од агенцијата, тогаш агенцијата од својата база на податоци вади невработени со кои што одговараат на тие квалификации, ги повикува на интервју, односно на предселекција и понатаму ги дава на работодавецот, а работодавецот е тој кој што избира кој кандидат е најсоодветен за таа работна позиција. Од нашата работа и од она што ние го спроведуваме како граѓанска организација, како пристап, се покажува дека не само во делот на вработување, туку и воопшто во целото функционирање на јавниот сектор, недостасува проактивност на јавните институции. Значи, не се работи директно со граѓани, не се работи на терен. Има голем број на граѓани кои што не се на никој начин вклучени во системот. Сте ја дале оваа забелешка до агенцијата? Да, континуирано ја даваме. Оваа година на 4 ноември организираме национална конференција на која што ќе се презентира наодите од нашата работа во оваа тековна година, а и дополнително ќе се презентираат искуства од невработени граѓани кои што
се регистрираат или пак не се регистрираат. Имате ли искуство, ќе почнам со оној, мислам дека беше, ако не се лажам, меѓу првите гледачи, кој што го посочи примерот за својот син, кој што се вработил преку агенцијата, со посредство на агенцијата за вработување, преку мерки за вработување, но работодавачот малку си поиграл веројатно со токму тие мерки. Имате ли искуства од терен, од овие 4 општини, слично каде што работодавачот не целосно ги почитува мерките кои што ги нуди агенцијата, па малку си поигрува и со судбината буквално на вработените? Има примери. Очигледно дека треба повеќе контрола во однос на работодавачот. Има примери. Во смисла има на пример една госпоѓа која што била вработена преку мерката субвенционирање на плати. Тоа е обезбедување на субвенција за одреден временски период од страна на државата, односно агенцијата за вработување, каде што им се дава на работодавците месечен износ кој што треба да го исплаќаат како плата на лицата кои што ги вработуваат. Првично таа госпоѓа која што била вработена преку таа мерка не знаела дека работодавецот ја користи таа мерка за да ја вработи таа госпоѓа. И исто така се соочила со проблеми на мобинг, со проблеми на нередовна исплата на плата, истото го кажа и господинот. Меѓутоа вели дека не пример ниту еден од агенцијата или од воопшто од државните служби не дошол за да провери како се почитуваат овие права. Најчесто ќе го поставите ли ова на националната конференција како еден од проблемите, затоа што Секако. Џабе се тие мерки ако не се почитуваат. И граѓаните едноставно нема да следниот пат кога ќе има мерки, искуствата нема да вроди со плод токму тие мерки. Најважно е сите овие мерки и програми да бидат креирани на начин кој што вистински ќе допринесе кон вработување. Меѓутоа, не вработување во смисла додека трае мерката, туку вработување кое што е долгорочно и ќе им овозможи на граѓаните подолг временски период да бидат оспособени за да работат на таа работна позиција на која што би работеле. Како сега да се мотивираат оние што имаат недоверба? Постои ли начин како да се мотивираат да се регистрираат во агенцијата за вработување? Па ние имаме искуство и во други области, не само во областа на вработување. Преку спроведување на овие методологии кои што ние ги нарекуваме методологии на социјална отчетност, пред се треба да се работи директно со луѓе. Значи на терен, да се информираат луѓето и да се вклучуваат луѓето во работењето, да се консултираат, да се слушаат нивните потреби, нивните мислења, и врз основа, значи треба да стекнат луѓето доверба во самата институција. За да стекнат доверба треба да видат промена. Доколку има промена, таа промена секако ќе биде позитивна и ќе влие понатаму тие да се вклучуваат. Има на пример примери во други општини каде што ние работиме, каде што одредени мали промени во целиот јавен систем ги мотивираат граѓаните да се вклучат во користење на одредени права. Така да јас доколку постигнам одредено нешто со користењето на овие мерки или услуги, кога би го пренел тоа позитивно искуство на останатите, секако би имало позитивно влијание. Така. Кој според вашите анализи и истражувања, кој добива поголема шанса за подобро работно место? Има ли таква некоја анализа направена? Зборувам за високообразовани кадри, за со средно, со одреден регион, иако вие за сега сте во 4 општини, кои што и се разликуваат по големина. Најголемиот дел од граѓаните со кои што ние работиме се долгорочно невработени или се невработени над 2, односно 4 години.
Овие граѓани се со различен степен на образование, меѓутоа најголемиот дел од нив се лица кои што имаат завршено основно или средно образование или пак не имаат нецелосно нецелосно средно образование. Ова е важно заради тоа што и во статистиката на Агенцијата за вработување која што се води, најголемиот број на регистрирани активни баратели на работа се токму од оваа категорија. Меѓутоа важно е што исто така една слабост на целиот јавен систем, не само во оваа област, е тоа што нема комуникација помеѓу различните сектори. Во смисла, Агенцијата за вработување треба првично да биде во дослух со Министерството за образование. Значи треба да врз основа на тоа што се креира како кадар, на тој начин да се креираат и мерките и политиките за вработување, односно да се или пак да се развиваат едукативни образовни програми кои што реално одговараат на потребите на пазарот на трудот. Ние имаме во моментот продуцирање на огромен број на високообразовен кадар, а имаме мал пазар кој што и мала можност нели за истите да се вработат и заради сме во една ситуација каде што државата е и најголем работодавец, односно сите кои што завршиле нели високо образование, не сите, меѓутоа најголемиот дел својата иднина ја гледаат или надвор од државата или пак ја гледаат како јавни службеници, односно да се вработат во јавната администрација. Бидејќи 8:00, само накусо нешто имаме да додадеме повеќе од она што досега го кажавме? Јас само би сакал да дадам еден апел да сите институции и вклучително и Агенцијата за вработување да работат со луѓе. Значи пред се да ги информираат за тоа што се нивните права и кои се нивните права. Само информирани граѓани ќе може да бидат активни и заеднички да се организираат и да си бараат свое место нели во целиот овој систем, односно да ги користат јавните услуги кои што се нудат. Ви благодарам. Ќе следиме националната конференција на 4 ноември, ќе видиме какви ќе бидат заклучоците, ако може така да се каже, од таа национална конференција. Се надевам дека ќе има промени во однос на пристапот на Агенцијата на вработување при посредувањето, при контактот со граѓаните, односно активните баратели на работа. Благодарам уште еднаш.